Дводневна обука за формални и неформални начини на соработка меѓу локални здруженија и локални власти се одржа во Кочанин. Истата е дел од проектот подобрување на учеството на помалите заедници на локално ниво, финансирано делегацијата на Европската унија. Обуката е подржана од Националниот ромски центар од Куманово, невладината организација АВЕНА и Општина Кочани. Предавачи беа Зоран Стојковски и Билена Пешева од Скопје. Во неа учествуваше и Основното училиште Раде Кратовче, како училиште со најголем број ученици од друга етничка заедница. Обуката беше корисна, бидејќи сите учесници споделија искуства кои се произлезени од контактите и соработката со помалите етнички заедници на локално ниво. Се поставија неколку цели активности кои во иднина со заедничко залагање и труд ќе се реализираат. Се дадоа насоки како во иднина да се практикуваат формалните и неформалните начини на соработка помеѓу локалните здруженија и локалните власти во сите институции присутни на обуката, а како најзасегнати сме секако ние како училиште во кое 150 ученици се од ромска националност. Сите учесници на обуката се стекнаа со сертификати. Освен Основното училиште Раде Кратовче, во обуката учествуваа и представници од Центарот за социјални работи, представници од Општина Кочани, студенти, корисници на стипендија од Општина Кочани, како и представници од невладините, Благородна мисија, АВЕНА и Светла иднина од Кочани. Ова е прва етапа од проектот, а понатаму ќе следуваат уште две вакви работилници.